Почтувани добар ден ги следите вестите на Канал Осу. Телефоните во кол-центрите не стивнуваат со прашања дали и кога треба да се направи тест за испитување на коронавирус. Затоа од пунктовите објаснуваат кој е начинот на земање брисеви и кој може да се тестира, а кој не. Од пунктот во Кочани информираат дека заземање бриз закажува матичниот, а пациентот треба да дојде на посебниот влез позади центарот за јавно здравје, оспособен за таа намена. Од пунктот во Кочани вела дека досега се направени 30 тестови од коронавирус, од кои 9 во текот на денешниот ден. Иако има големи стрелки и насоки каде се земаат брисеви за тест од коронавирус Граѓаните пак и пак прашуваат и грешат каде треба да дојдат, информираат од пунктот за земање брисеви во Кочани. Оттаму појаснуваат дека закажувањето на земање брисеви за тестирање од коронавирус од пред една недела се врши и преку матичните лекари. Доколку граѓаните имаат некои од следните симптоми: сува кашлица, висока температура, треска или отежнато дишење, најпрвин треба да се јават по телефон кај својот матичен лекар. Заради заштита на сопственото здравје и здравјето на другите граѓани, не смеат да одат во ординација, туку исклучиво да се јават по телефон кај својот матичен лекар матичниот лекар им поставува прашања на граѓаните и тие одговараат на десетина прашања. Согласно одговорите на епидемиолошката анкета, електронски алгоритам укажува на тоа дали е потребно тестирање или не и доколку е потребно, кој е степенот на итноста. Граѓаните се должни да даваат точни податоци за епидемиолошката анкета во интерес на јавното здравје и тошото приоритизирање на итноста за тестирање. Во случај да треба да се изврши тестирање, матичниот лекар го закажува тестирањето преку мој термин на пунктовите според местото на живеење на пациентот. Без закажување не е возможно да се изврши тестирање и затоа граѓаните се предупредуваат да не одат сами на пунктовите без закажан термин. При тоа од пунктот во Кочани истакнуваат дека истиот наоѓа од позади на центарот за јавно здравје и во закажаниот термин не треба да се оди кај матичниот лекар или да се зема некоја потврда. Граѓаните треба да одат директно на пунктот за да бидат тестирани. При тоа треба сосеме да носат заштитна опрема и да не доаѓаат со јавен превоз. Задолжително е да носат маска и ракавици и никако да не влегуваат од главниот влез на центарот, туку како и што покажуваат стрелките од позадина на зградата, треба да идат и ки им биде земен обрис. Граѓаните мора да се придржуваат на овој начин на функционирање заради заштита на собственото и здравето на лекарите. Од пунктот во Кочани велат дека досега се направени 30 тестови од коронавирус во Кочани, од кои 9 во текот на денешниот ден. Поземањето на брисеви и соодветното испитување за резултатите пациентите ќе бидат известени и согласно со стојбата ќе биде заземен став за натамошно лекување, дали на клиника, болница или во домашни услови. А во целосна на комуникација се разбира соматичните лекари и со сестра и доктор од клиниката за инфективни болести во функција за подршка на граѓаните е и бесплатниот број на контакт центарот на Министерството за здравство 0800 00203 на кој може да се добијат сите потребни дополнителни информации како и информации за тоа како да се закаже тестирање и други препораки во однос на коронавирусот. Локалната самоуправа на Кочани го продолжува спроведувањето на мерките за заштита и спречување на ширењето на коронавирусот. На влезот во градот од правец на Штип се уредува локација на која ќе се врши дезинфекција на возилота што влегуваат во Кочани. Општина Кочани го почну уредувањето на просторот за дезинфекција на возилата на влезот во градот од правец на Штип. Со тоа ги спроведува актуелните и воведува нови мерки за спречување на ширењето на коронавирусот. Непосредно кај поранешните објекти на земјоделскиот комбинат Кочанско поле, пред надвозникот на излезот од магистралниот пат А3 се работи на проширување. Тоа ќе биде прилагодено во дезинфекцијска бариера за сите возила што влегуваат во кочани од западната страна. Покрај градежната интервенција ќе биде поставена и соодветна вертикална сообраќајна сигнализација како известување за возачите. Наскоро слична дезинфекцијска бариера за возилата што доаѓаат од Правец на Виница и од другите општини од тој регион ќе биде поставена и на влезот во Коченик кај на селбата Оризари во близина на бензинската пумпа Филипов. По првиот евидентиран случај од Кочани, кој е заболен од COVID-19, сголемен е и бројот на лица кои се во домашни изолација. Меѓу нив се наоѓаат и 14 лица од семейството на болниот. Граноначалникот на Обштина Кочани, Никол Чуилиев, упати повик до сите граѓани кои имале контакт со заболениот, да се јават кај својот матичен лекар и превентивно да се самоизолираат. Тој апелира сите граѓани да се однесуваат совесно, да ги почитуваат мерките и препораките на владата, на Министерството за здравство и на Светската здравствена организација за да се избегнат несакани последици по личното и јавното здравје. Пациентите да не доаѓаат во фондот за здравствено осигурување за отворање ново боледување, ниту за продолжување на боледувањето. Туку само треба да се јават кематичниот лекар преку телефон и тој праќа и презема се што треба во фондот за здравствено осигурување. Исто така издавањето и заверката на ортопедските помагала ја вршат матичните лекари, но дека трае во редната состојба. А рецепти за хроничната терапија се издава за три односно 6 месеци. Пациентите ќе можат да ги добијат потребните здравствени услуги и преку телефон така што осигуреното лице ќе нема потреба да доаѓа во фондот за здравствено осигурување за отворање ново боледување, ниту за продолжување на боледувањето, туку треба да се јави телефонски кај матичниот лекар. Матичниот лекар може да издаде боледување до 14 дена, наместо до 7 како досега, без да се придржува на критериумите за диагностички постапки и оцена на привремена спреченост за работа поради болест или повреда. Боледувања за респираторни заболувања матичниот лекар ќе може да ги отвори или продолжи и по истекот на 14 дена, односно до завршување на мерките за спречување на заразата. Имаме ние пациенти кои што се на боледување, кои што треба да го продолжат боледувањето. Воспоставена е, е контакт, преку, значи не треба да доаѓаат во амбулантата преку телефон ние ги презимаме извештаите, старите извештаи кои што ги а, имат и ги препраќаме преку мел на во подршната служба на фондот за здравствено осигурување. Од таму од кога ќе помине комисијата за боледување, они ни испраќаат одговор, па го добиваме ние кај нас на нашите мел адреси и ги известуваме пациентите за Позитивно, негативно, зависи како отредила комисијата за продолжување на боледувањето. Значи, целата комуникација треба да оди по телефон. На крај кога треба да го издадеме и СР образецот, треба лицата да на по договор да да ни се јава, ќе биде изготвен и на закажен термин кај матичниот, ние само ќе го дадеме за да си го достава до до здравствените Мислам, не до здравствените негово до нивните фирми. Од Фондот за здравствено осигурување посочуваат дека преземаат времени мерки со кои ќе им ги олеснат услугите на осигурниците. Мерките ќе бидат во сила се дека траат времените мерки што ги донесе владата за спречување на ширење и сузбивање на коронавирусот, а во интерес на заштита на здравјето на граѓаните. Од таму потенцираат дека во интерес на безбедноста на граѓаните на целата држава е да се минимизира непотребниот контакт меѓу матичните лекари и пациентите, кои треба да се обраќаат на лекар само кога тоа на вистина е необходно. Од фондот наведуваат дека матичниот лекар може да издаде рецепти за хронична терапија во случај кога препораката од специјалистот или отпусното писмо е постара од една година. Рецепти за хроничната терапија матичниот лекар да издава за 6 месеци. Од фондот посочуваат и дека издавањето и заверката на ортопедските помагала ќе вршат матичните лекари, односно лекари специјалисти. Осигурените лица не треба да доаѓаат во подрачните служби на фондот за заверка на потврдата. Заверената потврда фондот по службена должност ќе доставува по пошта на адреса на живење на осигуреното лице. Препорака на фондот за сите осигуреници во прва инстанца, на место да доаѓаат во подрачните или централната служба на фондот, да се обратат за кои било прашања на info.fzo.orga.mk. Во текот на вчерашниот ден министерот Филипче најави и продолжување на породилното одсуство на мајките, чие што породилно одсуство завршува, а поради мерките за заштита од коронавирусот не може да обезбедат уверение од градинка, но на одлуката ќе и претходат законски измени, а јавноста ќе биде информирана за деталите веднаш по донесувањето на одлуката. Обшта болница од Кочани излезе со сообштение до јавноста во врска со случајот со жената која беше прогласена за почината, а подоцна се утврди дека е жива. При тоа се нагласува дека никој од семејството на жената не ги контактирал лекарите специјалисти од интерното оделение, кои се единствени кои може да даваат информации за хоспитализирани пациенти. Во писменото сообщение до јавноста, што го достави обшта болница со проширена дејност од Кочани, а во врска со случајот со наводно починатата пациентка, се објаснува редоследот на настаните, кои се утврдени при внатрешната контрола што била направена во меѓувреме. Во сообщението стои дека пациентка со иницијали ИД на возраст од 58 години, од страна на медицинска екипа на итната медицинска помош, на 30 март околу 14 часот и 30 минути била донесена на интерното отделение во обшта болница. При примарниот преглед, пациентката била во крајно лоша обшта состојба, со порозна, со нарушени витални параметри, немерлива тензија и диспноична. Дополнително е добиен хетероанамнестички податок дека пациентката е со придружни коморбидитети, ревматиден артритис, квадриплегија за кој подлог период примала терапија. Заради тежината на клиничката слика бил повикан анестезиолог и била отпочната реанимација и интензивен третман, пошто е добиен позитивен одговор. Конзилиарно бил повикан и невролог, а по стабилизација на виталните параметри, конзилиарно било одлучено пациентката да биде хоспитализирана на интерното отделение, каде добива соодветен третман. Во однос на објавата пренесена на медиумите од страна на синот, кој добил информација од и неговата мајка починала, а истата била жива, по извршениот разговор со тимот дежурни лекари и специалисти, имаме информација дека никој од семејството не ги контактирал лекарите специјалисти кои работат на интерното одделение за да добие информации за пациентката, затоа што информации за хоспитализиран пациент дава лекар специјалист. Случајот што беше објавен во јавноста е пријавен во соодветните институции. Земени се изјави од сите инволвирани и подобивање на извештаот од институциите, ке излеземе со ново сообщение за јавноста. Доколку се утврдат неправилности од страна на вработени во нашата институција, истите соодветно ќе бидат санкционирани, стои во писменото сообщение од Обшта болница Кочани. Осмото издание на манифестацијата Вечер на македонскиот афоризам, што требаше да се одржи во Кочани, е откажано. Организаторот на настанот, афористичката репрезентација на Македонија, ги почитува препораките за заштита од коронавирусот, иако жири комисијата веќе ги прогласила овогодишните победници. Здружението Афористичка репрезентација на Македонија го откажа одржувањето на осмата вечер на македонскиот афоризам Кочани 2020, што беше планирано за 3. април, почитувајќи ги препораките и мерките за заштита од коронавирусот. Годинава тема на конкурсот на кој афористичарите ги испраќаа своите творби беше «Живот и смрт», а пристигнаа поголем број дела, од кои жири комисијата ги награди најдобрите тројца автори. Прво награден е Лјупчо Сиљановски од Скопје. Втората награда му припадна на Ацо Стојановски од Струмица, а третата на Јане Атанасов од Кочени. Афористичарот Витомир Долински од Струга доби пофалница. Собирот на најдобрите афористичари од државата традиционално се одржува во Кочани, но поради актуелната воредна состојба, годинава тој е одложен на неодредено време. Инаку, од афористичарската репрезентација на Македонија, Истакнуваат дека се било подготвено за успешна организација, биле отпечатени билтенот и поканите до учесниците и гостите, но во последен момент ги повлекле. Инаку темата на конкурсот уште на минатогодишната вечер ја дал победникот Маријан Ангеловски од Скопје, кој како да имал визија дека токму во овој период ќе има вистинска ситуација на живот или смрт. Сепак, од Сдруженијето Афористичарска Репрезентација велат дека тоа што пристигнале многу творби е доказ од и во вакви сериозни услови луѓето се уште ги држи ведриот дух, па пишуваат и творат. Инаку се размислува вечерта на македонскиот афоризам во едина да прерасне во мегународна сатиричарска манифестација со вклучување на афористичари од соседните држави. Сепак тоа ќе зависи и од финансиската состојба и од поддршката што ја добива здружението, особено што годинава тоа не се најде на листата на проекти од програмата на Министерството за култура. Учитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на Вестите на канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.